Почитувани скопјани, Скопје цели 3 години е заглавен град на кој му се случува историска катастрофа која му ја нанесоа Мицкоски и ВМРО ДПМН. Прво, ја донесоа Арсовска на градоначалничката позиција, а потоа, откако се испокараа за рацете во медот, почнаа да ја блокираат работата на град Скопје преку мнозинството во Советот. Затоа Скопје е во ваква хаотична состојба. Наместо да носат одлуки и да работат за доброто на скопјани, оние кои го уништија Скопје веќе подолг период меѓусебно се препукуваат врз грбот на скопјани кој е крив за хаосот што тие го направија. Тоа денеска треба да заврши. Ниту ВМРО ДПМН и Мицкоски, ниту пак Арсовска не можат да побегнат од одговорноста за хаосот што го направија во Скопје. Советничката група на СДСМ и коалицијата на денешната седница на Советот очекува препукувањата за тоа кој е крив да завршат конечно и колку толку во периодот што следи до крајот на мандатот да направат нешто за Скопје и скопјани. Затоа, впрочем, беше и средбата на Арсовска со Мицкоски. Од ВМРО ДПМН како мнозинство и од Арсовска како градоначалничка очекуваме конечно да се усогласат, да се договорат и да ги поддржат проектите и програмите кои се во интерес на скопјани. Наместо блокади, ВМРО ДПМН во Советот да ја поддржи одлуката за потреба од набавка на нови еколошки автобуси, кои заедно со Арсовска им ги ветија на скопјани, како што заедно го ветија и бесплатниот јавен превоз за кој што абер нема да се реализира. Понатаму, очекуваме да го поддржат проектот за модерен еколошки транспорт, познат како БРТ. И секако да ги изгласаат програмите кои се неопходни за да функционира град Скопје. Да ја поддржат програмата за дополнителни активности на јавното предпријатие комунална хигиена, програмата за заштита на животната средина, програмата за активности од областа на сообраќајот, развојниот план за јавниот превоз на патниците во град Скопје, програмата за локален економски развој, програмата за заштита на парк на природата Газибаба, програмата за заштита на природата за заштитен предел водно, програмата за енергетска ефикасност и сите програми и нивните измени и дополни кои произлегуваат од ребалансот на буџетот кој е изгласан. Заглавени се бројни и значајни проекти. Скопје е во тотален хаос. Скопјани тоа не го заслужуваат. Блокадите на советниците на ДПМН и меѓусебните обструкции прават огромна штета и мора веднаш да прекинат. Скопје се дави во смет, нечисто е. Секојдневно никнуваат нови депонии. Нема трак од исчистените 82 депонии во првите 82 дена. Нема ново зеленило, нема нови велосипедски патеки, нема нови булевари, нема ништо од ветеното во програмата за модерно Скопје. Јавниот превоз е во катастрофална состојба и пред колапс. Недостасуваат околу 100 автобуси за редовното одвивање на возниот ред, а тие што ги има се нередовни, се расипуваат, па дури и се палат, со што се и небезбедни. Се наоѓаме пред стартот на новата учебна година. Изгласувањето на одлуките е најмалку што во овој момент може да го направат ДПМН и Арсовска. Советничката група на СДСМ и коалицијата е и ќе биде конструктивна како опозиција во Советот на град Скопје. Ќе ги поддржиме овие одлуки за доброто на скопјани. Ви благодарам.